Полицијата денес во основното општинско училиште Свети Климент Охридски од Делчево ги доцираше основците за последиците кои може да настанат од користење на петарди и пиротехнички материјали за време на новогодишните и божикните празници. Над 150.000 лица годишно страдаат од овие пиротехнички средства, од кои 80% се деца. Од наивна игра може да се дојде до траен инвалидитет, алармираат полицијата и училиштата. Има ученици кои што купуваат и покрај предупредувањата и покрај укажувањата кои што ги водиме како ние како училиште, тие сепак купуваат и употребуваат пиротехнички средства. За таа цел, освен оделенските часови, нашето училиште организираше и презентација, едукативен час на учениците за последиците од употреба на пиротехнички средства и на петарди, спроведено од инспектор за превенција Виолета Илиевска. Значи, на овој час учениците ќе се запознаат со последиците со кои што би можеле да се сретнат доколку употребуваат вакви пиротехнички средства и петарди. Продажбата на петарди е казнива и со закон што предвидува парична, но и казна затвор. И покрај строгите законски мерки, на пазарите под рака се уште може да се купат петарди. Иако полициските билтини секојдневно информираат за извршени акции, да заплена на овие средства, кои поради опасности може да предизвикаат трајни физички оштетувања, сепак се уште се надопира на децата. Со нив се врши и дополнително загадување на воздухот со чати прашина, кои го загрозуваат здравјето на граѓаните, но исто така и непотребни издатоци на големи финансиски средства за тоа. Досегашните искуства со прославите покажаат дека во атмосферата, а оттаму и назад кон нас, се испуштаат неколку тони на високотоксични субстанции, кои во комбинација со секојдневните загадувачи уште повеќе предонесуваат за зголемување на бројот на тешки респираторни, алергиски и канцерогени заболувања кај популацијата без разлика на возраста. Кај огнометите, меѓу другото, заради детонирање на пиротехничкиот материјал, се создава и диоксин, особено токсична субстанција која предизвикува пигментација на кожата, заболување на црниот дроб, оштетување на централниот нервен систем и неколку типови на неоплазми. Па затоа од полицијата апелираат: биди звезда, не фрлај петарди, радувај му се на животот на поубав и повесел начин.